Не стигнуваат реакциите од страна на ВМРО ДПМН водно за изградбата на клиничкиот центар Мајка Тереза, откако министерот за здравство Арбен Таравари најави дека наместо центар ќе се градат интерни клиники кои ќе бидат сместени надвор од градскиот Метеж. Од ВМРО ДПМН оваа најава ја оценија како огромен скандал кој ќе има финансиска штета. Според ВМРО ДПМН, граѓаните ќе плаќаат и финансиски пенали поради непочитување на договорот за градба, а најголема загуба е по здравието. Односно граѓаните најмалку уште десетина години, доколку сега се прекина градбата, нема да добијат нов клинички центар. Напоменуваат дека нов клинички центар ќе чини 6 пати повеќе од постојниот. Министерот Таравари има одговорност и пред граѓаните, и пред пациентите да даде одговори. Недозволиво и неодговорно е да оспорува еден готов проект кој чини 70 милиони евра за да најави нов проект кој ќе чини повеќе од 450 милиони евра и за чија реализација ќе треба да се чека најмалку 10 години. Таравари ќе биде одговорен за тоа што најмалку 10 години нема да има подобри услови за лекување на пациентите и 10 години медицинскиот кадар ќе работи во полоши услови. Новата влада ја стопира изградбата на клиничкиот центар. Велат дека постојат злоупотреби во делот на инвестициите во болниците. ВМРО ДПМН е повторно побара да не се стопира проектот за изградба на нов клинички центар во Скопје. Министерот за здравство Арбен Таравари, како што рече Марија Доновска од ВМРО ДПМН, треба да даде одговор кои ќе бидат аргументите пред Европската централна банка дека проектот кој го подготвувале, одобриле и ќе го финансираат не е според неговиот архитектонски стандард. Клиничкиот центар е еден од проектите на ВМРО ДПМН. Тендерот за изградба на Универзитетски клинички центар Мајка Тереза во Скопје беше објавен минатата година во официјалниот гласник на Европска Унија, а по спроведувањето на законските процедури, градежните работи требаше да отпочнат во јуни оваа година. Беше предвидено клиничкиот центар да биде изграден до крајот на 2021 година. СДСМ и министерот Таравари сметаат дека треба да се градат интерни клиники, а не нов клинички центар. Гледаат спорни моменти и за документацијата за клиничкиот центар.